сега ќе дојде тетко Убавка и чекај, треба да ни дојде де Милан, викнете го, и он излегува. Убри ли бевте, дече? Ај ќе видам ваму шо имам за вас. Е, сега држи го вака, некако, а нив ќе ги наредиме од страната. Значи, држи го вака. Да ги имаш на широк. Одиме на школа. Учиме. Петки има? Браво, бе, дечиња, бе. Треба колку? Шест. Шест. Ајде сега, Димишка, вака. Може ли вие од оваа страна да застанете? Тука само од оваа страна. По име ќе ве читаме. Ќе ве читаме. Може до брат да застанете. Малку поназад. Значи, сега поназад. И еден по еден ќе оди. Кој ќе го прочитаме, тој ќе дојде. Извини. Одите на одите. Вака сега, добра. Сите овие дечки се многу умни и многу паметни, надечки дојде до вас. Браво, бе, дедо, умно дете, стварно. Да, сите се они умни и сите се многу успешни. И учат. Учат, да, си ги пишуваат домашните на време. Браво, бе, Дедо Мраз и тие кои што одат во градинка, научиле песнички. Таму имаат многу другарчиња, многу се добри другарчиња. И никогаш не се тепаат, не се караат, туку си играат и песнички си пеат. Браво! А ние, Дедо Мраз, сакаме да ти кажеме дека, ако бидат вака умни и вака послушни, и ако учат, и ако бидат мирни во градинка, и ако во градинка учат, Чичко Милан, кој што е претставник на Ротари клубот Кочо Рацин, Бели Мугри, се извинувам, Бели Мугри од Велес и Фондација Фокус повторно и в година ќе организираат една ваква убава забава, која што на крајот ќе заврши со изненадување. А какво изненадување ќе ни каже Чичко Милан? Чичко Милан, повели. Би сакал јас прво да ги поздравам дечињата, тука кои што се денес со нас, исто така и нивните блиски. Голема благодарност би сакал да изразам до Фондација Фокус, која шеста година веќе по ред не поддржува во оваа наша акција. Со оваа акција ние сакаме колку толку, значи, во одредена мера да можеме да ја донесеме онаа новогодишна магија, да почувствуваат и овие дечиња. И токму поради тоа, за секој од нив следи изненадување кое ќе го подари Дедо Мраз. Ајде! Аплауз! Поклончи, сакате. Е, сега, дедо, малку поназад, дедо. Одите малку поназад и кога